Многу ловци беа дојдени на организираната хајка на штетен дивеч. Меѓу нив имаше гости и од други ловечки друштва, како на пример од еребица, од пчиња, од жеден и од други. И тие масовно се одзваа на поканата. Ваквите ловечки хајки, како што самите ловци велат, всушност од секогаш биле само уште еден повод за дружење. Кога ќе се констатира дека скоро сите ловци се собрале, неминовно се прави договор за како да се одвива ловниот ден. Тоа изгледа скоро војнички, но и така треба да биде. За се да се одвива така како што е планирано. Ќе се поделиме на 11 групи, од кои што 6 групи ќе треба терачи да бидат. Загари немаме многу, од прилика 10 на 12 души до 15 во група ќе идат. Секоја група ќе си има свој водич, радиостаница ќе има секоја група. Овие што ќе идат на терање, со коли ќе на чекање, идат сите со коли до Бродец, од реката нагоре се распоредуваме и од Бродец по Сртот ќе се спуштиме највише пола сат ни треба, додека после првиот дојде до Ново Ери. Од овој од оваа тумба до горе све ќе биде покриено. Така да сега ќе ги одвоиме водачите на групите и без разлика кој у кое друштво ќе си идат. Карабини имаме ли? Гледам има и карабини. Така да у секоја група ќе мора да има и по некој карабин, ќе има место. После тоа идеме во манастир, употреба на оружје во манастир, забрането е и однесувањето да биде кој што треба пристојно. Од мене толку, сега ќе ги добиете водачите на групите и секој со својот водач ќе си оди на место. Откако ќе се формираат и издвојат групите за хајкање, почнува да се дејствува според планот. Дел од групите ловци, што се предвидени за формирање заседи, со автомобили се префрлаат до поодалечените точки, каде што беше предвидено да се постават. Потоа, организирано се упатија кон одредената линија за чекање на волците и лисиците. Инаку, при ваквите хајки е предвиден одстрел и на мачки и кучиња скитници, што ќе се затекнат во ловиштето, бидејќи и тие го уништуваат под младокот на полезниот дивеч. Уште при одењето, разменувањето на ловечки приказни и анекдоти добива интензитет. Инаку, секако неодминливо е дека при ваквите ловечки активности се негува и развива пријателството, но сигурно е дека и се доизградува и надградува организираниот однос кон природата и кон ловот. Кога ловците стигнаа на високото одредиште, зазедоа позиции. Оттаму, одгоре гледано, населените места во долината изгледаа како макети на релефна карта. Над нив беше магливо, но на планината воздухот беше чист и прозирен, па предметите изгледаа како да се поблизу од реалната далечина. После известно време, дел од групите хајкачи од поблагата страна на планината наближие. Уморни, тие веќе не одеа низ честарот, туку по тесните врвици низ него. Најмладите и најупорните, а и тие кои беа на пострмата страна на планината, се уште го чешлаа теренот. После првите истрели, веднаш почнуваа и првите нагаѓања. Кој и пошто пукал, дали погодил и слично. На ловците изгледа помило им беше да муабетат за тие работи, отколку да ловат. Па верували или не, се случи неколку пати лисиците да им поминат по распосланото јадење и отворените ранци при нивното доручкување. Кога тоа се случуваше, тие не пукаа по лисиците од безбедносни причини, туку само со извици ги испраќаа. Следеа коментари, која лисица колкава опашка имала и слично. Но тешко на тој ловец, крај кого лисицата најблиску поминала. Уште веднаш, на лице место, му скројуваа шеговита приказна, за која ќе чести само за да не се раскажува. Според виденото, ловците изгледа групно ловеа повеќе анекдоти и убави пейсажи. Ретко да се видеше некој сам ловец.
Ако двајца-тројца се собереа, тоа беше како магнет за другите. Излегувањето на лов буквално им беше повод за дружење. Инаку, незаобиколно е да се каже дека од страна на раководството на ловечкото друштво Фазан и ловците активисти, хајката беше добро организирана. Секоја ловечка група имаше радиостаница и карта со нацртан правец на движење. Се се одвиваше според предвидениот план што утрото беше соопштен. Што ке се улови, на ловците не им беше важно.